Kryeministri Hristijan Mickoski mirëpriti në takim bilateral kryeministrin e Kroacisë, Andrej Plenković. Gjatë takimit u bisedua për thellimin e bashkëpunimit ndërmjet dy vendeve, me fokus të veçantë në integrimin evropian, zhvillimin ekonomik dhe forcimin e partneritetit rajonal. Në fokus ishte edhe bashkëpunimi mes investitorëve, kompanive dhe institucioneve. Безбедносни ризици и економски трансформации, денес повеќе од кога било е важно државите кои споделуваат исти вредности да градат посилни партнерства. Токму затоа, договорот што денес го потпишуваме создава можности за уште поинтензивна соработка во повеќе стратешки сектори. Ќе работиме на развој на конкретни иницијативи и проекти во транспортот, енергетиката, информатичките технологии, индустријата, производството, здравството, образованието, јавната безбедност, цивилната заштита, одбраната, сајбер безбедноста и управувањето со границите. Посебно значајно е што договорот отвара простор за подлабока поврзаност меѓу институциите, компаниите, инвеститорите, академската заедница, граѓанскиот сектор и експертските заедници на двете земји. Ndërkaq, kryeministri kroat theksin e vuri te infrastruktura rrugore dhe bashkëpunimi i dy shteteve në fushën e sigurisë të transportuesve dhe transport më të lehtë të mallrave. Што се однесува на цените на енергентите кои се основа на нашата економија и сметаме дека оваа соработка ќе овозможи подобро поврзување во тој сектор. Посебно ми е драго што разговаравме и за соработка во сообраќајот и двете земји се наоѓаат на многу важен трансевропски коридор, што е за вас посебно важно. Ќе сметам дека ќе продолжиме со инвестициите и ќе овозможи поедноставен превоз не само на патници, туку и драго ми е дека Хрватска со промените за странци, за визите за превозниците, што ни даде една порака на сите соседни земји. Dy kryeministrat nënshkruan marrëveshje për bashkëpunim strategjik ndërmjet dy vendeve. Ndërsa Ministria e Energjetikës, Minierave dhe Burimeve Minerale e Maqedonisë së Veriut dhe Ministria e Ekonomisë e Kroacisë nënshkruan memorandum bashkëpunimi.